Иницијативата која пред две години беше покрената од лидерот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски, како премиер на Република Македонија, во соработка со Министерката за култура Елизабета Канчевска-Милевска, е со цел да се воведе на нова димензија во поддршката на уметниците преку откупно уметнички дела на домашни автори. Во Националната галерија на Македонија објект Мала Станица беше отворена изложбата на дела откупени со вториот конкурс на Министерството за култура за откупно уметнички дела и скулптури од галериски формат за 2015 година. На конкурсот се откупени 59 дела од 52 автори, од кои 43 ликовни остварувања, а 16 се скулптури. Ова е втора година како се откупија значени дела од многу македонски автори, од многу автори од Република Македонија. И тоа е еден нов процес, тоа е една нова димензија во поддршката на уметниците во Република Македонија. Таква поддршка нема во преходните години и во духот на поддршката на македонската уметност, на македонското сликарство, на македонското вајарство, одлучивме во тој период како влада да дадеме можност секоја година Министерството за култура да откупува одреден број на уметнички дела. Пред се, како што гледате, станува збор за уметнички слики, има и скулптури, има и други уметнички дела. На првиот конкурс за 2014-та и на вториот конкурс за 2015-та година откупени се вкупно 113 ликовни дела и скулптури од галериски формат, зашто од буџетот се одвоени на 13 милиони денари. Откупивме дела на автори кои дадоа исклучителен индивидуален придонес во развојот на ликовната уметност во Република Македонија и кои осознавајќи го сопствениот вредносен код ги надминаа границите на нашата држава и го освоија европскиот културен простор, но особено радува фактот што не изостана и делата на младите македонски уметници со изразен творечки идентитет. Ова иницијатива во своите обраќања ја поздравија и директорката на Националната галерија на Македонија, Дита Старова Керими, и председателот на Друштвото на ликовните уметници на Македонија, Христијан Санев.